Во општина Бутел се одржа завршен настан за проектот „Градиме мостови, а не ѕидови“ помеѓу Основното училиште „Лиман Каба“ од Љуботен и „Аврам Писевски“ од Бардовци. Во рамките на проектот, учениците помеѓу двете збратимени училишта неколку месеци учествуваа во работилници, правеа разни изработки, цртаа слики и се дружеа. Советничката на градоначалникот на општина Бутел, Николина Нолевска, истакна дека целта на проектот „Градиме мостови, а не ѕидови“ е да се стави акцент на меѓусебната соработка, соживотот, негувањето на толеранцијата, да се запознаат едни со други, учениците да се здружат и да другаруваат, да имаат исти цели и да бидат насочени кон заедничка попросперитетна иднина. Општина Бутел е една мултиетничка општина и секогаш е отворена за ваква соработка, за вакви проекти. Учениците побараа поддршка од локалната власт, како и директорката на училиштето и градоначалникот на општина Бутел Велимир Смилевски, како и Одделението за јавни дејности им излезе во пресрет со тоа што им овозможи во оваа сала денес да ја одржат својата манифестација, круна на нивната неколкумесечна досегашна работа. Директорките на двете училишта истакнаа дека проектот го осмислиле двете училишта заедно, преку кој учениците генерациски се дружеа, а наставниците споделувале искуства. Директорките на училиштата ги охрабруваат и останатите училишта во Македонија да направат едно партнерство помеѓу друго училиште и да си овозможат нешто што ќе ги направи задоволни. Два месеци многу брзо ни поминаа. Учебната година ја започнавме со заеднички активности. Тие ни беа гости кај нас, ние бевме кај нив. Имавме заедничко дружење и прошетка во Археолошкиот музеј во град Скопје. Имавме заеднички договарања и буквално бевме постојано на релација нашето училиште Аврам Писевски од општината Карпош и училиштето Лиман Каба од општината Бутел. Тоа покажува уште едно нешто, дека навистина може да се живее многу убаво. Може да се живее во едно заедништво и кога активностите се толку убаво смислени, сето она што преостанува, преостанува да се при тоа дружење да споделиме многу убави моменти и да покажеме дека можеме достоинствено како наставници да ги насочиме нашите деца. Со тоа што përfundimi i projektit. Еве веќе три месеци што сме во контакт со школата од село Бардовци, така да ние имаме една порака, една цел, значи да градиме мостови, а не ѕидови. И сме во многу добри односи со оваа школа. Изработката е супер. Проектот „Градиме мостови, а не ѕидови“ е под покровителство на ОПСЕ и Европските амбасади во Република Македонија.